Многу држави во светот воведуваат различни мерки, се со цел да го поттикнат граѓанството да вдомува домашни миленици од прифатилишта во однос на тоа да се купуваат расни педигрирани кучиња. Еве, последен пример ни е Холандија, како земја која што прва го реши проблемот со кучињата скитници. И една метода што тие ја применувале е воведување на висок данок на прикупување на кучиња, на расни педигрирани кучиња, се со цел да се стимулираат луѓето да вдомуваат домашни миленици од прифатилишта во однос на тоа да плаќаат високи цени за расните кучиња. Вдомувањето на кучињата од прифатилишта, односот на граѓаните кон нив го покажува цивилизацијското ниво на една држава. Како ние се однесуваме кон домашните миленици и кучињата скитници, тоа го покажува и цивилизацијското ниво на нашата држава. Така да, да, треба да се воведат мерки со кои што граѓаните ќе се стимулираат повеќе да вдомуваат домашни миленици во однос на тоа да издвојуваат високи средства за расни педигрирани кучиња.